Почитувана министерке, најмалку што сакам е да ширам паника. Јас сум пратеник и до мене секогаш стасуваат пораки од граѓаните. Бидејќи родителите, дел од родителите и дел од воспитачите биле исплашени да пријават, тоа е работа на директорката на локалната самоуправа, здравен дом. Повеќе институции се тука замешани. Не било пријавено. Не било пријавено. Воспитачите, говорам, значи, ви говорам она што ми го кажуваат родителите и воспитачите. Воспитачите се исплашени. Зошто? А треба да се замислите зошто се исплашени воспитачите. Како претходното прашање на министерот за образование. Зошто се исплашени? Зошто ги повикувате на информативни разговори како да е, не знам, среќна нова 49-та година? Најмалку што сакам е да ширам паника за нешта кои што се работат за мали деца. Но треба да бидете внимателни и треба некој да сноси одговорност, затоа што, како што кажавте, коксаки вирусот, да, може би некој од децата да го помине полесно, но некои деца го поминуваат многу потешко. Имате различни, нели, категории на деца кои што се во градинките и тој коксаки вирус е од нехигиена, колку што ми кажаа. Треба некој да сноси одговорност, треба да ја повикате директорката на одговорност, треба со локалната самоуправа да разговарате. Па кој век сме? 21 век сме, министерке. И уште еднаш ви благодарам на одговорот. Не сакам да се разбереме погрешно, најмалку од се сакам да шириме паника, но како родители, прво и пред се, треба да бидат информирани и да имаат јасни информации што се случува во градинката. Благодарам.